Vedja di 12. godina. Republika Makedonija imaše dobri momenti, međutoha moram da priznajeme deka imaše i nekoj neprijatni momenti. Da nešto od neprijatnite spomenal samo ono što site može bi se nadevavme, sepak ne uspevavme da dobijeme pregovori po Ruската Унија. Исто така, очекувањата за НАТО, мислам дека и оваа година ни пропаднае, но сепак, покрај лошите моменти, мислам дека треба да бидеме задоволни што оваква кризна година, кога Македонија беше влезена и во рецесија, дека сепак бевме држава која се бројувавме во врвовите на многу рангирања во светот, така што тоа ни дава за надеж дека наредната година наистина ќе ни биде многу подобра. Едноставно, јас лично очекувам, а сигурно и граѓаните на Република Македонија очекуваат да наредната година и конечно добиеме датум за преговори.